Почитувани гледачи, ви посакувам добре дојде во првото издание на емисијата Очи во очи, во кое денеска ќе разговараме токму за новонастанатите случувања по значи комбинација на она што беше дадено како изјава од страна на Митко Чавков од Министерството за внатрешни работи, дека постојат фотографии, се следи се, каде што тој даде изјава во телевизијата Канал 5 во интервју, вели нема да влеземе во нивното сценарио, нема да влеземе во крваво сценарио, ние и понатаму ќе трпиме и ќе одговараме соодветно на секое хулиганско однесување. Имаме неколку кривични пријави, има неколку случаи на определен притвор, неколку прекршочни пријави, но активностите продолжуваат понатаму. Имаме безброј фотографии, имаме безброј документи преку кои дополнително вршиме идентификација на сите кои што се пројавиле со тој насилен пристап на уништување и оштетување на објекти од културата, се закани Заменскиот Чавков преку Канал 5, а пренесува Либертас. А по однос на денешните случувања, оно што се случи околу Пладне, Левица се спротивставува на политичкиот прогон на нивните членови и велат дека нема толку затвори колку што тие имаат следбеници. Изутрината е приведен професор Здравко Савески, а неколку луѓе биле викнати на разговор во полиција. Според Левица, целта е да се задуши народниот револт кој станува се помасовен. Немате вие затвори колку што имаме ние следбеници, порачаа денеска од политичката партија Левица. По апсењето на еден од членовите на президиумот Здравко Савески и еден од најактивните членови на движењето Протестирам. Станува збор за насилничка практика која веќе преминува во отворен политички прогон против неистомислениците, која дојде по најавите на некои граѓански движења да се забранат одредени партии и сдруженија, вели Димитар Апасијев од Левица. Савески изутрината бил повикан во полициската станица Пролет во Скопје и по обавениот разговор, како што наведува Апасијев, е задржан со неофицијално обвинение за учество во толпа, за кое се заканува парична или затворска казна до 3 години. Се очекува Савески да биде изведен пред судија на претходна постапка и да даде исказ пред јавен обвинител, а спекулациите се дека тој ќе добие притвор од 30 дена, посочува Апасијев. По некоја случајност и јас бев повикан денес во 12 часот да се јавам во полициска станица Беко со образложение дека има некаква поплака против мене. Не сакам да верувам дека и мене ми го подготвуваат истото сценарио како на професор доктор Здравко Савески од Левица, но за секој случај не отидов. Ако веќе решиле да ме апсат, нека се помачат малку. Грујо, џабе ти е се. Еден ќе уапсиш, 10 нови ќе дојдат. Како и да е, како и да правиш, готов си. Затоа вечерва и да врне и да вее и бура да коси, сите на протест масовно напиша Стојан Чангол Ангелов на неговиот Facebook профил, кој вели дека и тој бил повикан на разговор во 12 часот денеска. 026-91-924-925 се телефонските броеви на кои може да ни се јавувате за темата Чавков. Следиме се за хулиганите, МВР со нова рунда приведувања демонстранти. Добар ден! Добар ден! Ве слушам, повелете. Зборува не гаталец, паталец, кој направи 400 демонстрации. Добро. Во одредени моменти по 20 000 народ. Има снимки. Има снимки. Во мандат на СДСМ. Исто бе приведуван, заплашуван, можно е овате снајди, можно е она, внимавај. И така натаму, сугести бе употребувани. А шо е во тоа лошо? Гојате, колку сум објективен, во мандат на СДСМ, Бранко Тровенковски беше премиер, бе советуван да нема напади физички, да нема братоубиствени иницијации на физички расправи и така натаму. Да нема палење. Добро. Значи, има правна држава. Значи, факт е дека во Македонија има демократија. Но факт е исто така дека има и злоупотреба на демократијата. Тие два факти треба да се потенцираат. И тоа е цела филозофија. Благодарам. Ви благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Добар ден, Огнен. Поздрав до екипата и до сите гледачи на 24 телевизија. Благодарам. Поздрав и до вас, повелете. Ова се случува со апсењето на протестантите од Левица и од Протестирам е недопустиво, бидејќи од Протестирам се дружение кои се борат против аболицијата на Ѓорги Иванов, кој помилува криминалци кои ја водат државата во пропаст. Дали слушавте денеска, јас се обраќам на македонскиот народ, што изјавува министерката за социјал и труд, дека не се исплаќа социјалната помош, не сака заменикот министер да им ја исплаќа.
мислам дека ова е хаос што се случува во Република Македонија. Сега во Министерството за внатрешни работи, кој раководи со тоа министерство? Спасовски или Чапков? Да ми одговори некој на прашањето. После изгледа денес кога што се случи, актуелен министер е Чапков. Спасовски значи нема никакви надлежности и една фигура изигрува во ова министерство. Не знам до каде ќе не води ова. Јас мислам дека денеска протестите ќе бидат масовни. После ова што се случи, не сакам да предвидувам ништо, да кажувам дека ќе дојде до насилни протести, бидејќи јас сум мирен човек, јас сакам со мирно, со убаво да се реши ситуацијава. Добре. Јас пак ќе повикам да се освести Ѓорги Иванов, да го поништи, да поништи аболицијата и да и предвремените избори да се поништат на 5 јуни, да нема избори, а на да се направи една техничка влада која ќе организира избори до година заедно со локалните избори. Добро. Бидејќи ќе дојде до граѓанска војна во Република. Добро, ви благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Дали имаме некој друг на линија? Добар ден. Ало, добар ден. Ве слушам, повелете. До вас. Ако ми дозволите, ја редко се јавам кај вас. Мило ми е. Во овие денови, во овие тешки денови, на што страсна седница, кога доживуваме страдањето на Христа, јас би го запрашал Чавков, дали се грижише тој, кога во центар општина, во Маровци, по димето така наречени во Маровци, ги кршеја прозорите, вратите, правеа пустошни му очигледно и се знае која и тоа дење беше на планне. Пред полицијата, преку полицијата, внатре имаше луѓе, живи душима. Дали ги следеле нив, дали и против нив имаат некакви последици? Јас протести подржавам. Како што рече преходниот од Битолов, понапред имало протести. Меѓутоа протести. И овие протести не го уништиле духовното благо. Овие протести народот сака да укажит. За овие што фрлале јајца или боја што фарбале, никаква штета не направиле на тие така културни, духовни нарешени споменици. Дали Чавков во неговото владење, во владењето на ВМРО, ДПМНЕ, не во ВМРО, дали превзема, дали ги следе хулиганите кои во Македонската православна црква, во Западната, во Дебарската парокија се одзедува и украдува околу 400 икони и кои се вредни преку 4 милиарди евра кои носе на наша држава. Дали и нив ги следат или биле сторни со учесници, што до ден денес од тие хулигани ниту еден не е фатен, ниту една икона не е вратена. Јас тоа го прашувам, кој е поголемо духовно богатство? Еден споменик, една порта, која порта на победа, која порта, како е вика таму на портата, не порта да се... Македонија. Македонија. Која порта, која што победила таа порта, што победила Македонија? Македонија изгуби се, Македонија го изгуби најголемото духовно богатство во Западна Македонија. А тие споменици се направени од бакар, тие споменици мене мислат на идолопоконство кога не било христијанството развиено, што кога се покнували на споменици на животни, на тоа милиши сега ова влада, овие несеверници, овие идолопоклоници и сребљупци, осветољупци и властодрци. Добро. Нека тие, Огне, во вашата телевизија, ќе те молам, ќе ми да ми дозвоиш, должен сум да кажам, многу се уват, верници кога соодветуваат Господин Иванов со Господ Исус Христос. Како Исус Христос им попросил на баш сега нови денови. Добро, ви благодарам за јавувањето. Поздрав до вас. Денешното апсење на Здравко Савески од Левица е побарање на Скопското јавно обвинителство по доставени видеоснимки од полициски камери, но и од камерите на телевизиските куќи, кои ги следат протестите, а кои започнаа со аболицијата од страна на председателот Ѓорги Иванов. За Савески од Левица, според извори од обвинителството, екипата на заменскиот министер Чавков доставила снимка како тој на првиот ден од протестите влегува во канцеларијата на председателот на Рекорд, ја симнува сликата на Иванов, а потоа следело кршење на прозорците од страна на демонстранти. Во обвинителството Чавков доставил куп снимки со барања лицата кои правеле насилство на протестите да бидат притворени. Инаку на вториот ден од протестите беше приведен и Бранимир Јовановиќ, исто така член на Левица, но тој беше пуштен по 24 часа без обвинение. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Ето вака јас би рекла. Не знам каков народ. Зошто еве јас не сум обвинета и не сум приведена? Затоа што си седам
дома, си я гледам работата, ве гледам еве вас и ги слушам гледачите и не одам ни на протести, ни никъде. Ни треба мирен живот, човечки живот, бе. Защо вака да бидиме извъртал Перник? Не ги оправдувам, ни протестирам, нито път гъдом там. Никой не ги оправдувам. Никой не ги оправдувам. Знаете ви, еве, се случва, шо прай небово? Шо прай природава? Дали некой ще не спаси от природата, ако природата се спротистави против нас? А ова, политичари, знаете дека от първият политичар до последният се извалкани. Сите се корумпирани, митаджи, се борат за фотели, се борат за имоти, за по-яхти да ода, за... Аз кай съм отишла, не съм отишла ни до Охрид, а тие ке ми одат по морината до Дубай и на Йонско море и секаде. Каква сиромаштия на питачки стап сме донесени, тие ке протестира. Против сум и против едните, и против другите, да си се среда. Ова е страшна недела. Денеска е Велики понеделник. До сабота е страшната недела, до Велика сабота. Како не му е греб? Како не му е греб? Не велам страм, затоа што сум во пост. А го изустив тој ова збор, но се покајувам. Значи, како не му е греб? Нели имаме деца, нели имаме внуци. Моите деца се невработени. Моите внучина ги гледам од една пензија од 6 и 8. Дали вие мислите дека живеете човечки живот после се ова што кажавте? Не. А како мислите тоа да го подобрите? Треба да го подобрам со протести? Не, ве прашувам, мене ме интересира затоа што сакам да слушнам. Еве сега ќе ви кажам. Како се подобрува. Затоа што не сум и јас проста. И јас завршив економски факултет и седев. Еве вака ќе ви кажам. Треба консензус да се седне на маса и од едната страна и од другата страна. Не мора да има ТВ дуел двајцата да се соочува. Влезете вие новинарите, па нека се искаже како било, шо било. Добро. Моите дедовци биле македонци и прадедовци. Моите дедовци, мојот татко и мајка. И јас сум била. Не сум многу стара. Добро. Ама си ја сакам земјата. Добро. Сена јубаво, еве кажав како. Добро, ви кажав благодарам како за јавувањето. Поздрав до вас. Добро. Чавков преку телевизијата Канал 5 изрази надеж дека нашите пријатели од Соединетите Американски држави и Европската Унија ќе направат дополнителни напори да се организира лидерска средба, бидејќи само политички диалог може да биде излез за оваа политичка криза која се продлабочува се повеќе и повеќе, а тоа се гледало и на самите секојдневни случувања. Тоа го гледате преку вандалско однесување, преку хулиганското однесување, преку сквернавењето на спомениците на културата, преку оштетувањето на спомениците на културата, изјави дополнителниот заменик министер Чавков. Нема да влеземе во нивното сценарио, нема да влеземе во крваво сценарио. Ние и понатаму ќе трпиме и ќе одговараме соодветно на секое хулиганско однесување. Имаме неколку кривични пријави, има неколку случаи на определен притвор, неколку прекршошни пријави, но активностите продолжуваат понатаму. Имаме безброј фотографии, безброј документи преку кои дополнително вршиме идентификација на сите кои што се пројавиле со тој насилен пристап на уништување и оштетување на објектите од културата, изјави Чавков. Добар ден. Ало, добар ден. Ве слушам, повелете. Поздрав од Кичево. Поздрав до Кичево. Благодарам. Како прво, во однос на темата, потполно го поддржувам човекот кој предходно се јави, господинот, побожен човек, кој работи и знае све оние чести работи во однос на црквинските закони и права, и кај граѓаните и таму. Така да напомнам дека, во однос на следењето, ние сите знаеме, значи луѓето од незадоволство излегува. Ние знаеме што беа претходно, како што кажа, во центар или претходно кога се палеа джипови, значи од тоа нема ништо. Значи граѓаните на мирен протест, со јајца, фрлање и ред други работи, значи без никакви да има недостатоци за правни односи за да се приведуваат граѓани, ова е само запрашување од страна на ова власт, посебно на господинот Шавков,
и неговата врхушка на ВМРО ДПМН, кои сакаат криминалот да го заматат, да никој не го научи тоа. Значи, одат тие, како прво господинот предходно што протестираше ГДОН, Тони, се закани со се и се што, значи, против него нема никаква пријава, кој кажа од тие од другата страна предавници, ако треба ќе има и крвопролевање и ред други работи, ние никој од страна на граѓаните на опозицијата не му одговоривме. Значи, на мирен протест имаме право да ги бараме нашите права, да имаат право, слобода, демократија, не се сложувам со кршење на било какви елементи, али имаат право. Мислам да фрлаат едни основни работи како што се јајца, цвечиња, боја, само и ред други работи. Значи, граѓаните излезени се поради незадоволство во цела Македонија врие и сега некој сака некој да заплаши за да не излегува да ги бара своите права. Сепак, мислам, како што кажа господата од Левица, дека затворите се малце. Сите не можат да не затворат. Нека затворат, али сепак правдата ќе иде на дело. Значи, тоа го следи Европа, тоа го следи целата македонска јавност и надвор сите држави. Гледат дека не е мирен протест, сакат да го удоволат нивното право. Ви благодарам што ме слушате и им посакувам на оние кои се контра нас да најдеме начин и разум. Значи, сите да не се напредуваме, да ги бараме нашите права да не бидат и се што може во дозволение на границите. Ви посакувам. Ви благодарам за јавувањето. Поздрав до вас и убав ден. Дали имаме некој друг на линија? Да, здраво, добар ден. Добар ден, ве слушам, повелете. А мене ова вака ме потсеќа како еден филм што го имав гледано. Јас се плашам дека луѓето што се во право, дека ќе почне да ги снемва, дека некако власта има некои методи и принципи, ќе ги применува како што парано ги користеа во Германија, да не речам нацистичка Германија. Дека луѓето своето право што го имат, начинот на незадоволството што го искажуваат, ќе ги снемва од лицето на земјата по методи што ги има ова денешна власт. Добро. Како што го направа со професорот Здравко, се плачам дека ќе бидат уште по-ригорозни во смисла дека нема никогаш поке да ги видиме луѓето, да речам, протестантите. Макар што јас ги поддржувам, заради тоа што се во право и си ги кажуваат своите права и своето незадоволство го искажува. Ама ова влада има некои методи кои што ќе ги применува за се да направат само тие да останат на власт. Тоа е моето мислење. Добро, ви благодарам за јавувањето. Поздрав до вас и пријатно. Левица најостро се спротивставува против ваквиот отворен политички прогон на нашите членови, вели Димитар Апасиев од Левица. Тој информира дека на уште 4 нивни членови на највисоките раководни функции им се упатени покани за информативен разговор и препорача тие да не се појавуваат на овие разговори, бидејќи постои опасност да бидат уапсени. Според него целта е да се задуши народниот револт кој станува се помасовен, а Апасиев притоа упати три пораки. Првата до министерот и заменик министерот за внатрешни работи да не ги процесуираат кривишните пријави додека не заврши политичката криза. Втората е до јавното обвинителство да не бара притвор, а третата до судијата кој ќе работи на предметот да не ја определува мерката. Накрај, сакаме да порачаме на оние кои што штитат криминали дека немате вие затвори колку што ние имаме следбеници, вели Апасиев. Добар ден. Добар ден. Вас поздрав до емисијата. Благодарам, поздрав и до вас. Одамна вртам, а прв пат се добивам. Мило ми е, повелете. Ги поддржувам демонстрантите. Ги поддржувам што се јаваат правдата, затоа што јас работев, само ве молам да ве слушате, во Славија. И ние протестиравме за да си баратме правата наши. Меѓутоа ме однесава во полиција и ми барат лична карта. И јас ја давам личната карта и се прекрасам и викам, Господе Боже, што направим? Затоа што беше протестот пријавен во полиција, имаше полиција, имаше камери, све имаше. И затоа што се прекрасам, мене ме казнива 6.000 денари. За што ве казнија 6.000 денари? Затоа што се прекрстив и што ја дадов личната карта. Не било местото за крстење таму. Така ви стои во казната напишана форма? Да. Вие сакате да ми кажете дека имате лист хартија на кој што пишува дека сте казнета поради прекрстување? Да. И
медик на полиция дадов изява дека имате камери, пуштете ги да видиме да... Што сум јас направила? Каква грешка направив? Што си ги барав моите права? Што си ги барав моите плати за останати три донесите, што си ги баравме? Мислам, сите знаете дека шрекувавме ние од Словија. На 40 степени седеме на асфалто таму. И он, и нема проблем, ама ние не можеме да ги гледаме камерите, вика. Mm-hmm. Зашто да не можат да ги гледаат? И вие си ја плативте казната? И сега, на суд сме сега, па да видиме, мора да ја платам. Дори ми дојдала тука на вратата од ВМРО, ми донесла книга што направила владата. На отчетот, мислите? И ја си го кажувам ова. И она мене ми вика, господјата ми вика, зашто не кажавте, немаше да ја платите казната. А, вика, ако бев од вашата партија, немаше да ја платам казната. А ако не сум од вашата, ќе платам сега 6000 денари. Добро. Кај го има ова? Кај го има ова? Мрне да кршам, не да правам. Ви благодарам за јавувањето, поздрав до вас и убав ден. Маријан Ристовски од Левица рече дека за секој нивен притворен само прават контраефект. Ги повикувам синграѓаните да се охрабрат и сите заеднички еднаш за секогаш во Македонија да се воведе правен систем кој што ќе важи подеднакво за сите, вели тој. Членовите на Левица, особено Савески, се едни од негласните критичари на моменталните власти и се дел од Сдруженијето Протестирам, кој е организатор на антивладините протести, на така наречената шарена револуција. Од Протестирам на социјалната мрежа Facebook напиша со бес и гадење ја дочекале веста. Да подсетиме, изминатиот период се заплашуваат и повикуваат на распит повеќе луѓе кои протестираат, додека корумпираните владејачи се аболицираат, диктатурата удира по оние кои се одважиле да го кренат својот глас, пишуваат од Протестирам. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Ова е работа, ова се спроведува, се знае ова работа си течи. Дори има и други задкулисни работи кои што се припремат во овој период од страна на власа. Се само да се оневозможи опозицијата за да ги одржи своите протести, да ги одржи своите мислам ветувања, по моје мирни, не се ти немирни протести. Она што се фрла по некоја боичка таму, што ти ја знам, по тие по Скопје 2014 по Лаво и по животните таму едно другото, и не е ништо во споредба со она што го направи владата, што ја смачка машината која што кошташе 10 милиони евра без да му даје да му подноси рачун на никој. Зошто тоа го направи? А се знае зошто го направи. Сите тоа го знаат. Значи, ова се што го прави опозицијата сега со боите, тоа е се покрива со некоја канта поликолора, а она што го направи владата и што нема да кошта 10 милиони евра, она што го направи владата, таа е вредност, машината си ојде, нема трага од неа. Меѓутоа има доволно траги, така да јас го слушав изјавата на еден од поранешните функционери на ДБК, слушам дека ништо не може да биде скриено со сигурност, со 100% сигурност, така да се е во ред, мислам. Не е важно, едино го оштети народот, ништо друго. Так, добро. Народот даде пари за неа, не даде пари партијата. Ово што се прави со левицата, исто така левицата не прави некој лоши работи. Левицата едноставно го предвод народот, кој што е незадоволен од ова власт, што е нормално. Има луѓе што се задоволни од ова власт, па што е брана, што е малце абсурд, бидејќи никаде во светот кој ќе штрајкува работникот, не штрајкува газдот. Так, добро. Овде кај нас е така. Добро. Така да ми се чини дека се ова едно лудило и од страна на власта, која што дефинитивно не може да излези од ова каша, так, и прави 300 глупости. Тоа е од мене. Ви благодарам за јавувањето, поздрав до вас, следен на линија, добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете.
Много поздрав до тебе, Огнен, и до 24 часа. Благодарам и до вас исто, от нас повелете. Една слово много ми е интересен. Шалков, министър, заменик министър, да ги нарекува граѓаните хулигани. Не ли е то низък удар на еден министър и заменик министър? Како не му е срам, прво да седим да се застрами. Во тие протести, таму има 60% возрастни луѓе, пензионери, вработени, невработени, така натаму. Прво и основно, срам да му е. Јас 30 години служив на тоа навара, али се срамам да ви кажам право, кога високи функционери на Република Македонија, ово кој и Никола Груев ги наречи хулигани. Дали е нешто хулиганство, ако ти си го штитиш, си штитиш демократијата, слободата и правата? Никој во оваа држава не може да наречи хулиган и да си дете, и да си возраст. Зборот хулиган потекнува од нивните усти, не потекнува од нашите усти. Да се разбериме. И е на друга работа. По кој основ Зоран Савенски е задржан во полиција, ако нема наредба од обвинителот за приведување и за задржување и вадење пред истражниот постапка. Да се разбериме, овде има измешано баби и жаби. Так. Не може тој да биде изведен пред суд, ако судот и обвинителот не дале наредба да се извади Зоран Савенски пред постапка. Добро. Прво и основ, нека сватат тие господа од навара дека диктатурата кога тога ќе падне, та полиција ќе застани на страната на граѓаните. Јас ќе ги прашам, Чавков, да ти кажам, Огне, ќе ги пери гревовите, затоа што во Струмица ги правеше личните карти под негова наредба. Да знаеш, ако си го слушал тоа нешто, добро. Ама јас ќе ти кажам, ќе ти потврдам. Добро. Чавков е носителот на личните карти фалсификатор. Добро. Ви благодарам за јавувањето. Одиме со последниот глирач, веројатно. Добар ден. Огнен, те поздравувам, тебе и екипата. И јас вас ве поздравувам, повелете. А за Чавков, каков е самото презиме, кажува негово. Mm-hmm. Мислам, повеќе и не требаше да се зборува. Добро. Чавков, јасно е. Понатаму? Порака до Оливер Пасовски. Ве слушаме, зборувајте. Оливер Спасовски да ги извади белите ракавици, таму не е пратен да биде диригент со бели ракавици и стапче, туку да си ја земи работата како треба. Тој е министер, таму не е Чавков министер. И царот е гол. Враќање од оваа ситуација нема. Тоа на сите треба да му е јасно. Толку имам, ти благодарам. Ви благодарам за јавувањето. Добар ден, велам, кому повелете? Добар ден. Ве слушам, повелете, добар ден. Јас исто така се сложувам со господинот кој што рече дека нашите деца се навредени од луѓето кои што навистина ги доведува до тој степен да бидат револутирани и да се однесуваат така како што се однесуваат. Полицијата не ја почитувам. Не ги почитувам ни другите институции во државава. Ова е анархија. Направија нула од се што треба да биде и нека престанат да ги навредуваат и да ги малтретираат нашите деца. Не да фрлаат боја на спомениците, туку да ги извадат треба нив од нивните дупки каде што се скриени, да ги извадат на простат и нив да ги полијат со вода или пак да им пресудат на било кој начин. Добро. Затоа што кога е човек револтиран на вистина до тој степен и не размислува што да добро. Прави. Благодарам. Ви благодарам и јас за јавувањето. Добар ден, велам, кому поверете? Добар ден, изгледа на крајот. Па веројатно, ќе кажат од режија кога поверете. Горет, да не заудрам многу. Ми беше многу чудно, 9 дена, 10 веќе излегува протестантите, протестираат против аболицијата на Иванов и како денеска најде
притворањето на господинот Здравев, а сега после тоа, ако ги слуша вестите, гледам дека го ДИК без подпис на председателот го исфрли стариот список, не оној што го претходно што беше даден од прошлите избори. Значи, тука сакаат нешто да покријат и уште нешто. Ја слушав новинарката Ивона Талевска. Да, ама, видите, тоа не се теми на денешната емисија. Знам дека не се теми, ама тоа сакаа да прикријат со Здравевски. Тоа ми беше зборот. Така, ви благодарам. Тоа ми беше зборот. Пријатно. Пријатно и до вас. Дали имаме некој следен на линија? Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Видете вака, вика се ви беше за хулиганите, меѓутоа и хулиганите некој ги седи, а хулиганите се точно во власта, во шуштата на власт. И вика овде МВР со нова рунда приведување. А тие аболицираните да се приведат ките, што ги направи овој Ѓорѓи Иванов, председателот, тоа треба да се случи, а не демонстрантите. Пријатно. Пријатно и до вас и благодарам за јавувањето. Одиме со следното јавување. Добар ден. Добар ден, Огнете. Поздравувам од Калуза. Поздрав и до вас, повелете. Благодарам. Да, целата работа излезе од Ѓорѓи Иванов. Нека ја повлече аболицијата, ама нема, ќе му биде по... ќе го погодат Груевски. Затоа за тој се мачи да молчи и да не знае, кога јаги не знае што да прави. Сите сме ние свесни. Не може да не прави будали, затоа што апелира да не се прават штети, да не се скрнават спомениците. Од чии пари се градени тие? Так. Па тоа ше наши пари. Наши пари, ама не му текнува да се јави. Благодарам многу и пријатно. Ви благодарам и јас за јавувањето. Поздрав до вас. Веројатно имаме уште време за гледачи. Добар ден. Добар ден. Ве слушам, повелете. Ме интересира дали некој... Да, ве слушам, повелете. Добар ден. Да, ве слушам, повелете. Дали... Само брзо, интересира... ајде. Дали некој е приведен од протестантите што ја кршеа бараката во Општина Центар? Мислам дека се уште нема приведени таму. Епа, како може тоа така да биде таму никого да не приведат, што се гледаше како кршеа, како... лумпува, а нашите да, мислам нашите, па нашите точно, протестантите да ги затворат Савески и другите. Так. Ако има правда, нека има правда за сите, а не само за некого. Добро. Ви благодарам за јавувањето. Тоа беше последното јавување. Тука се одјавуваме на брзина. Следува дневникот во 17 часот. Останете со 24 вести телевизија.